Ви благодарам на сите за присуството. Е, убав настан, почеток на школската година. Посакувам успешна, мирна школска година, мирни денови на учениците, да стекнат нови знаења, мирно за родителите. Им посакувам трпение и многу поддршка да дадат на децата. Тука сме во училиштето Киро Глигоров, едно од направените училишта за време на мандатот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Навистина многу вложувавме во образованието, над 80 реконструирани и нови направени училишта, значајна инвестиција во платите на наставниците. Никогаш до тогаш не се зголемиле толкав процент платите на наставниците, над 50 проценти, нешто што сега сериозно недостасува. Градоначалникот Горан Герасимовски во овој сегмент се покажа како добар менаџер. Еве, неколку години поред веќе за сите првоодделенци има униформи, за да нема никакви видливи разлики помеѓу учениците во нивната облека, понатаму бесплатни ранци и од следната година видовме најави и бесплатен оброк направен согласно потребите за исхрана на таа возраст на децата. Така да и програмата која што ја спремаме за локалните избори во овој сегмент се темели на тоа да се обезбеди квалитетна настава, да се обезбедат безбедни улици на децата кои што доаѓаат до училиштата и се што може во рамките на локалната самоуправа да се направи за поддршка на родителите. Благодарам.